Пред точно 10 години во Крушево на денешен ден се стави во употреба спомен домот на нашата најголема музичка ѕвезда Тоше Проески. Од тогаш па се до денес тој е најпосетуваниот музеј на Балканот. За една деценија, спомен домот го посетиле над 700.000 туристи од целиот свет. Со изградбата на спомен домот се оддаде почит кон личноста која како никој досега ги освои срцата на сите народи на Балканот со својата музика, љубов и верба во Бог. Домашни, странски посетители, државни, странски делегации, да, фанови, обожаватели го посетиле овој музеј, ја почувствувале љубовта, среќата и тагата. Ја почувствувале исполнетоста на овој музеј со неговите предмети, но и празнината. Во изминативе 10 години тука се одржале голем број на настани, концерти, работилници, промоции на книги, поетски читања, хуманитарни настани, крводарителски акции и модни ревии. Спомен домот е верен чувар на ликот и делото на Тоше. Изложени се околу 350 предмети, како што кажав, кои го претставуваат животот и делото на Тоше. Најголемиот впечаток, најсилен впечаток на посетителите е целокупната приказна. Емоцијата и солзите на посетителите е најголемата пофалба за постоењето на овој музеј. Лани се изгради и ново вечно почивалиште за Тоше, но за жал објектот сѐ уште нема технички прием. Со изведувачите сме секојдневно во комуникација заради надминување на проблемите кои ни се јавуваат. На пример, преку водата, дождот, временските неприлики кои се ствара, па имаше влага, се појави, се надминуваат проблеми. Имаше проблеми со дограмата на самото спомен обележје. Инаку спомен домот во 2011 година беше прогласен за најдобро архитектонско дело на меѓународниот конкурс во Барселона.